Алло, здраво, ти шопиш. Абе, нещо слушно каве дека ќе си правил нещо како бизнес план, дали ќе може јас да бидам мешан во нещо, знаеш, имам завршено економско. Аха, значи за управлято. Па до утре ќе колку са да готово, ајде, утре во два сум там. Е, брат, јас да сам. Пред канцеларијата може да идеш. Да, брат, ајди, повече близи. Ајде. Карам се да те. Ова ни е нашата правителка, Ангела, ова е Ивона. Мило ми е, јас сум Стефан. Мило ми е. Ело, Ангела сега има добра бизнес идеја. Да, имам добра бизнес идеја, но ги тоа нема пари. Лесно до пари. Агенцијата за работување да кредити за самопработување. Исто така и Министерството нуди кредити за труд и социјални политики. А што е потребно за да аплицирам? Добар бизнес план. Супер, добивме кредит, сега можеме да ја регистрираме фирмата. Сега ќе ги изготвиме сите потребни документи и Ангел како управител ќе ги достави до централниот регистр. Да, ќе завршиме со налогот за пренос.